Скромно и без вообичаената свечена академија беше одбележан патрониот празник на Основното училиште Свети Кирил и Методи. Претставници од училиштето на чело со директорот Даниел Кралев положија цвеќе пред споменикот на сесловенските просветители Светите Кирил и Методи и на тој начин им одадоа почит на патроните. Оваа година бевме принудени празникот да го прославиме два дена порано, од причина што во текот на следните денови во нашата држава можеби ќе има воведено полициски час, па токму поради таа причина нема да бидеме во можност да го одржиме чествувањето на празникот точно на датата на која што, впрочем, и секоја година го одржуваме, а тоа е на 24 мај. Оваа прилика јас би сакал исто така да ја искористам да го честитам овој празник на сите граѓани на Република Македонија, а исто така во оваа прилика би сакал на нашите сограѓани од муслиманска вероисповест да им го честитам нивниот празник, празникот Рамазан Бајрам. Се надеваме дека оваа природна непогода која што моментално ја засегна не само нашата држава, туку и многу пошироко, што побрзо ќе заврши и на тој начин ќе имаме можност веќе во текот на следната година повторно да се навратиме на она стандардно организирање на патрониот празник, онака како што нашето училиште од секогаш го одржувало, значи на едно многу повисоко ниво, со присуство на многу повеќе делегации, со присуство на разни граѓански здруженија и со одржување на разни свечености од страна на нашите ученици. Свежо цвеќе на споменикот на светите Кирил и Методи положија и делегација од општина Кочани, предводена од градоначалникот Николчо Илиев, Советот на општината, како и од Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ.